Почитувани, скандал од невидени размери е повлекувањето на Кумановското јавно обвинителство од постапката против градоначалникот Максим Димитриевски само неколку дена пред да се донесе пресудата. Но овој скандал конечно потврдува зошто Максим Димитриевски влезе во коалиција со Мицковски и која беше неговата цел. Оваа одлука јасно ја открива вистинската причина зошто Максим Димитриевски влезе во коалиција со Христијан Мицковски, само за да ја избегне личната одговорност пред правосудните органи. Тројанскиот коњ во опозицијата сега веќе е комплетно разобличен. Цената за расколот во опозицијата беше токму спасот на Димитриевски од кривичен прогон. Тој одигра улога на саботажа и денес му слугува на Мицковски како измеќар. За возврат доби политичка заштита од правен прогон. Сега е јасно зошто молчи за криминалите на ВМРО-ДПМНЕ и ВЛЕН. Максо станал вечен должник на Мицковски. Ова не е само правен скандал. Ова е тежок политички договор кој компромитира независноста на обвинителството и го поткопува целиот правосуден систем. СДСМ бара истрага од самото обвинителство и итна одговорност. Почитувани, вистината ќе излезе на виделина, а одговорноста ќе го стигне секого, кога тогаш. Нема бегање од правдата.